Chery има формирано два бренда чии модели исклучиво се наменети за продажба во странство. Еден од нив е Омода, кој во моментов ја шири својата европска понуда со компактниот кросовер C9. За разлика од другите нови кинески модели на пазарот, тој не е електричен, туку плагин хибриден. Како основа има 1,5 литарски турбоагрегат кој со помош на два електромотора на сите тркала испорачува дури 449 коњски сили. Тие му обезбедуваат забрзување до 100 километри на час за 4,9 секунди, а батериите електрична автономија до 150 километри. Според габаритите е конкурент на моделите како Шкода Кодиак или Hyundai Santa Fe, а според опременоста ги надминува и германските премиум кросовери. Нарекувајќи го адмиралски модел, кинезите ќе кажат дека за цена од 45.000 фунти купувачите ќе добијат електромагнетно ослонување, head-up дисплеј, панорамски сончев покрив долг 1,3 метри, загревани и вентилирани седишта, Sony аудио систем со 14 звучници и друго. Квалитетот е поддржан со гаранција од 7 години или 160.000 километри, а продажбата ќе стартува во јуни.